Персоналот од амбасадата во Скопје е повлечен поради разузнавачки дејствувања против Србија. Ова е ставот на српскиот претседател Александар Вучиќ, откако синоќа беа повлечени српските дипломати вработени во амбасадата на Србија во Македонија. Тој посочува дека српските надлежни органи утврдиле и докажале дека против Србија е извршено разузнавачко дејствување. Наши надлежни органи су установили и пружили су људима у влади Србије, пружили су и мени довољно доказа о сазнањима који имају о веома офанзивном обавештајном деловању против одређених органа и институција Републике Србије и наше, ми ћемо наставити пријатељске односе да развијамо између Београда и Скопља. Наше је само да наши људи буду припремљени, спремни, биће вероватно и неких промена у нашем особљу и да се На новинарско прашање дали кризата во односите има врска со членството на Косово во УНЕСКО, Вучиќ вели дека неговата работа е да ги заштити интересите на Србија и притоа да не ги наруши интересите на другите земји. И покрај настанатата ситуација, тој порача дека без разлика на сѐ, Србија ќе продолжи да ги негува добрите односи со Македонија. И министерот за надворешни работи на Србија Ивица Дачиќ со ист став, вели дека Белград ќе ги преземе сите мерки за да ги заштити српските интереси во Македонија, истовремено ќе ги преиспита способностите и капацитетите за извршување на работата на амбасадата во Скопје во актуелните услови. Већ следеће неделје, после састанака које ћемо овде имати, а имаћемо састанак и са председником Републике Александром Вучићем, део нашег особља ће бити враћен у Скопје, а амбасадор ће бити враћен касније, када завршимо све консултације које имамо намеру да спроведемо овде у Београду. Според него, вработените во амбасадата на Србија во Македонија се повлечени бидејќи недвосмислено со јасни докази утврдено засилено офанзивно дејствување кон Република Србија, во кое, како што вели, е присутен и странски фактор. Тој додава дека ќе се преземат мерки за да се подготват за работа во едно такво опкружување, нагласувајќи дека и Србија сака добри односи со Македонија. Претходно на истата тема со изјава излезе и српската премиерка Ана Брнабиќ. Според неа не станува збор за мала работа. Од владата на Република Македонија пак во врска со гласањето за членството на Косово во УНЕСКО излегува со писмено соопштение во кое стои: Република Македонија развива пријателски односи со сите соседни земји. Кога постојат отворени сензитивни прашања помеѓу два наши соседа, Владата на Република Македонија секогаш ги следи интересите на државата, базирани врз принципите на добрососедството и унапредување на регионалната соработка, неутралност и немешање во споровите меѓу државите. Министерството за внатрешни работи на Македонија презема мерки за зголемување на безбедноста на зградата на амбасадата на Србија во Скопје, откако добило информација од Министерството за надворешни работи дека Белград одлучил да го повлече целиот персонал на дипломатското претставништво на итни консултации. Македонското Министерство за надворешни работи пак соопшти дека добило нота од амбасадата на Србија во Скопје, со која се известени дека целиот персонал е повикан на консултации во Белград.